Почитувани граѓани, мои сакани Македонци, среќна нова 2026 година и честит Божик, празникот на Христовото раѓање, кој ни доаѓа за кратко. Најмногу посакувам да имаме сила никогаш да не се откажеме од Македонија. Со чесна работа и посветеност да чекориме цврсто, свесно, надесно, кон нов модел на македонската држава. Македонски концепт е повеќе од партија. Тоа е идеја која верува во слободни луѓе, кои сме свои на своето, кои самостојно се грижиме за иднината на своите семејства. Веруваме во Македонија која ги наградува трудот и знаењето, а не партиската послушност. Новата година нека биде година на резултати, а не на оправдувања како до сега. Божик нека не потсети дека реформата започнува секогаш од човекот. Нека нашиот Спасител ни даде мудрост и храброст, конечно да ги направиме посакуваните промени по кои децении мечтаеме. Време е за револуција на менталитетот. Да престанеме да бидеме робови на комунизмот, да престанеме да говориме за преживување, да се ослободиме со дух и тело и да започнеме вистински да живееме како слободни луѓе во слободна своја земја, да си подадеме рака и заеднички да го изградиме нашиот автохтон македонски концепт за успех. Со вера во Бога и љубов кон татковината и одговорност кон иднината, одиме напред. Среќна Нова година. Покојно да го дочекаме неговото доаѓање и меѓусебно да се поздравиме со „Христос се роди“. Да сте здрави и живи.